Општина Велес започнува соработка со полскиот регион Големов. По збратомувањето со полскиот град Новогард, Општина Велес ги проширува пријателските релации и на регионално ниво. Претседателот на овој полски регион е веќе два дена во посета на општината, каде со градоначалникот Чедиев разговараа за начините на соработка во иднина. Се договоривме за продолжување на соработката, меѓутоа и за развивање на соработката во сегментот на културата, во сегментот на образованието, а понатаму веќе прелиминарно разговараме и во сегментите, можните сегменти на економска соработка. Значи, на претседателот на регионот во текот на денешната средба и вчерашната средба ги претставивме нашите можности на градот во сегментот на културата, во сегментот на образованието, во сегментот на противпожарната заштита и сите оние сегменти на локалната самоуправа, меѓутоа искористив и како прилика како претседател на Вардарскиот регион да го презентирам и Вардарскиот регион и настаните што се одвиваат во изминатиот период откако сум претседател на Вардарскиот регион. Она што е конкретно договорено на овие средби е размена на општинската администрација, која од Велес би заминала во полскиот регион, каде подобро ќе се запознае со европските регулативи. Претседателот на регионот Големов пак вели дека во Европската Унија е веќе практика соработката со други земји да се врши токму преку регионите. My jesteśmy po przejściu Со влегувањето во Европска Унија, Полска веќе ги помина сите овие процедури. Би било корисно за вашата општина и регионот да се види како работиме овде. Во нашиот регион исто така функционираат повеќе економски зони, каде е влезен голем странски западен капитал, што би можело да се поврзе и со вашите индустриски зони кои во моментот се развиваат. A nie nawet państw. Инаку, полскиот регион Големов се состои од шест општини, во кои живеат околу 98.000 жители и е лоциран во северозападна Полска.